Во рамки на утринската програма започне годенот со Браво Радио. Денеска со мене гост во студиото на кого што му отстапуваме место и простор, Бране Петрушевски, председател на Обштинскиот комитет на ВМРО Куманова. Бране, добар ден и добро ни дојдовте. Добар ден, благодарам на поканата, се чувствувам пријатно во вашиот медиум и драго ми е што ете, ми давате можност да една моја презентација тука на вашето радио. Покле презентацијата за сработеното, ќе имаме можност да проговориме и за многу теми кои што се на локално ниво и за кои што верувам дека ќе го привлечат вниманието на нашите сограѓани. Со многу интересни, горчливи, но може би и актуелни прашања и одговори. Но сепак ќе се задржиме и на поводот за вашето гостување. Тоа е токму утрешниот митинг во 20 часот закажан пред владата на Република Македонија. Предлагам да започнеме токму со овој настан кој што ни е утре во 20 часот. Ние го именуваме како протестен собир од причина што сепак тој собир се одржува во период кога немаме избори, за да го именуваме како митинг, меѓутоа се одржува во период после едногодишно владење на оваа влада на ССМ. Ако се земе во предвид дека и во претходниот период ССМ на клучни позиции имаше своји луѓе во техничките влади, тоа може да се сумира и како веќе тригодишно владење со луѓе од ССМ на клучни позиции. Она што го истекнувам и она што народот го чувствува и го пренесува до нас е дека ова е една година на изневерени очекувања. Знаете, ССМ во претходниот период ги подигна нереално и неискрено очекувањата на народот на едно многу високо ниво, со едни ветувања кои што во денешна перспектива се докажува дека биле нереални, меѓутоа биле и неискрени пред граѓаните. И затоа сега и разочарувањата на граѓаните во Република Македонија, па и во нашиот град, се големи. Она што може да се каже дека ние видовме една година понижување на националното достоинство, една година лаги и нереализирани ветувања, година со нула проекти, економско и национално истоштување, политички и човечки гафови, промашувања, кои, значи, во последниот период, барем, не сме ги виделе. Тоа е доволна причина да го акумулираме тоа незадоволство во Република Македонија, што го изразува граѓанството, и да го организираме и ги повикаме на еден така помасовен и поголем протестен собир. Овој протестен собир ќе се одржи пред владата на Република Македонија, започнува во 20 часот. Колку временски период е предвиден за да се реализира собирот? Видете, собирот ќе почнеме од, значи, пред владата, ќе трае еден час, ќе биде доста интересен и невообичаен. И тоа она што засега би го откриле пред јавноста. Она што ние како општински комитетот Куманово го организираме е исто така и превоз до владата. Значи, имаме голем број на автобуси на повеќе локации кои што тргнуваат во 18 часот. Меѓутоа, еве, би наведело ние поатрактивни. Да ги слушнеме за сите заинтересирани. Така, подетално ќе се информираат во нашите местни штабови, меѓутоа оние поатрактивни локации се, да кажеме, ќе имаме автобуси пред спортската сала, ќе имаме автобуси пред Соколана, ќе имаме автобуси на булеварот Трета Македонска ударна бригада, ќе имаме автобуси во Кошеви, локацијата Гоце Делчев, ќе имаме пред поштата во Зелен Рид, во населбите ќе имаме автобуси во населба Карпош пред Крстот, ќе имаме автобуси во населбата Перочичо, локација Кошеви. Генерално покриване на ние целата територија на Република Македонија, затоа што интересот е огромен, се чувствува таа некоја позитивна енергија во однос на овој протестен собир и ние како раководство даваме максимум да удоволиме на секој оној кој што е заинтересиран да отиде во Скопје и да го изрази својот револ. Знаете, во овој последна година некако стравот ни ја заменува демократијата, не моралот го заменува моралот, а не принципите, ни ги заменија принципите.
А ова е време кога, значи, пратеници, уметници, врвни светски и обични граѓани се обвинети за тероризам, а командант Ходжа се промовира за врвен советник за национална безбедност. Значи, време кога премиерот не пропушта прилика да му убедува во својата честност, а луѓето од неговото најблиско обкружување пронумеруваат огромни цифри на дневна база. Сето ова го чувствуваат граѓаните, сето ова го гледаат граѓаните и од ден на ден подршката за ВМРО-ДПМН расне и интересот за овој протестен собир расне. Ние како ново општинско раководство во Кумано, јас како председател и целиот општински комитет, имаме огромна воља, огромна енергија да ги смениме работиве и да го дигнеме Куманово и Обштинскиот комитет Куманово на едно повисоко ниво, на ниво кое што заслужува да биде, а со тоа да помогнеме и на Република Македонија. Најавивте дека нешто малку по-невообичаен протестен собир не очекува утре вечер. Да споменеме дека своја обраќање ќе има председателот на ВМРО-ДПМН Кристијан Мицковски. Дали сме запознаени со уште некое нечие друго излагање? Значи, излагање ќе има единствено председателот на ВМРО-ДПМН во еден нов модерен политички стил. Ќе биде презентирана и понудата со која што ВМРО-ДПМН ќе излезе пред гледаните во наредниот период и понуда со која што и официјално ќе побара најпрвин од подршка од граѓаните, а потоа и ќе побара оставка од ова влада и предвремени избори. Но доставиме доставиме на, за утре веќе. За утре да видиме што да како ќе биде. Така. Бране, сега да се навратиме на она што се случува во Куманово. Да слушнеме за многу прашања, еве, некако најмногу во јавноста се разбранува околу сега она што се случи во Советот на Обштина Куманово, каде што од ваша страна, од советниците на ВМРО-ДПМН, беше поднесен предлог за споменик на 8-те бранители од Куманово. Што всушност се случи во Советот, колку можеш да не откриеш и зошто воедно, еве, овој предлог не беше изгласан? Вака, значи, најпрвин во Куманово, како што сите знаеме, огромен период, 27 години се да само владе, и како опозицијска партија многу тешко, дури скоро никогаш не можеш да излезеш со своји предлози или своји идеи, проекти, кои што таа локална власт би ги прифатил. Ова е последниот случај кој што вие го напоменувате по однос на иницијатива која што ние покренавме уште на 9 мај, и најавивме дека ќе покренеме иницијатива за подигање на спомен обележе на 8-те паднати бранители на 9 мај. За таа цел, а согласно законските прописи во Република Македонија, ние побаравме најпрвин на Советот да биде дополнет дневниот ред со една нова точка, која што точка гласеше да се формира комисија која што ќе подготви програма за обележување на значени настани и истакнати личности со спомен обележја. Значи, ова произлегува од законот за меморијални споменици и спомен обележја, каде што е пропишана постапката како во една единица на локална самоуправа, една општина, треба да се запази постапка како би било изграден или подигнат еден споменик. Меѓутоа, ние уште на поднасање на таа точка на дневен ред, значи на измена и дополна на дневен ред, од страна на нашата советничка група, СДСМ и советниците на СДСМ заедно со нивните коалиционни партнери, со ДУИ, веднаш, без никаква дискусија, знаејќи дека точката се однесува на иницијативата на ВМРО-ДПМН, воопшто ја одбија, не ја прифати точката, со што, впрочем, не прифати ниту дебата по однос на една ваква иницијатива. Јас стварно не можам да разберам која им е причината да бегаат од дебати за едни вакви прашања и зошто луѓе кои што дале својот живот за Република Македонија и пред се за Куманово, да не можат да едноставно да дадеме максимум, да дадеме на наш допринос како граѓани, да им дадеме соодветна почит. Сметам дека
ова беше една голема грешка на СДСМ во Куманово и ние ова нема да застанеме тука, продолжуваме со оваа иницијатива во различни форми, за да изнајдеме начин да ја реализираме и да се одложиме на тие 8 бранители и на наредните седници на Совет ке излегуваме со ова иницијатива, ке се организираме и преку одредени невладени организации, се со цел, значи крајна цел ние да еден ваков споменик во Куманово биде изграден. Да споменеме и нешто позитивно, а тоа е дека еве граѓаните и собствениците на фирми од чинам 30 мај ќе плаќаат за 33% поевтина месечна карта за закуп на паркинг простор во градот. Како вие гледате на ова одлука? Се како дека како граѓанин, а и како председател на опозицијската партија во Куманово, ќе ја поздравам едно вакво намалување цени. Меѓутоа, ако се погледне и претходниот период и континуитетот кој што го имаме ние како критика врз согласно овие цени кои што тие работат, знаевме дека овие цени кои што граѓаните требаше да ги плаќаат за закуп, значи за месечен закуп и физичките и правните лица, беа високи и во јавното предпријатие Комунал паркинг заклучили дека немаат соодветна наплата по основна месечни карти. И логично е и добро е пред се што ете излегува со еден ваков предлог пред Советот да бидат намалени тие цени за 33% и да доеме до едно ниво кое што би било поприфатливо како за граѓаните, така и за предпријатијата. Ние како Обштински комитет, како ново раководство, веќе најавивме во неколку наврати, а би сакал да го најавам тоа сега, дека нема да видиме една опозиција која што ќе критикува колку само да критикува, една гола критика без соодветни предлози. И она што сметаме дека е добро за граѓаните на Куманово, она што сметаме дека е позитивно, во секој момент ќе го поздравиме и ќе го поддржиме и ќе се ставиме на располагање доколку општинската власт, градоначалникот сметаат дека им е потребна поддршка од опозицијата за интересот на граѓаните. Тука сме да разговараме за сите прашања. Во таа насока, пред некој период го поздравивме и потекот за справување со урбаниот, со сообраќајниот хаос во општина Куманово и замоливме тоа да не биде еднократно, инцидентно и само за популистичко сликање и промоција, туку да биде еден континуиран процес со цел да се смени и свеста на граѓаните и културата за паркирање на соодветни места. Меѓутоа, за да тоа го постигнеме, верувате, треба еден континуирана работа, еден континуиран процес, а не само еднократно, еднодневно сликање и делење на флаери. Затоа и од тука би апелирал до локалната власт, до градоначалникот, да тоа што го ветија средување на сообраќајниот хаос го продолжат континуирано, нултата толеранција за погрешно паркирање, грешки во сообраќајот. Исто така, да ги издружат институциите своите сили и тука покрај јавните предпријатија и сообраќајната полиција, па и граѓаните заеднички, е да го направиме Куманово еден град каков што впрочем заслужува и да биде. Споменавте за сообраќајот, за сообраќајниот хаос кој што владее во Куманово и сите сме свесни дека тоа трае со многу децении. Еве, Бране, би сакал сега да искористам прилика да ве прашам. Имаше најава за малски полицајци. До каде стаа со сето тоа? Па, тие најави ги слушаме неколку пати. Дури, јас по медиумите читав и дека еден таков проект веќе бил започнат и стартан. Меѓутоа, да бидам искрен, јас по Кумановските улици тоа не го приметувам. Освен сообраќајната полиција, која што врши соодветно редовни контроли, малските полицајци се уште не се заживеени. Така, на граѓаните да, се им потребни. И такако се им потребни, и такако им ги треба. Меѓутоа, не знам од кои причини, се уште тој проект кој што беше најавен не е изреализиран. Видете, многу проекти кои што се најавија и на локално ниво, зборувавме веќе за централно ниво, некако
беа многу гласно најавувани во, во предизборијата. Затоа ги бараме. Така е, и логично е да ги бараме, меѓутоа изоставуваат. Она што јас лично апелирам и ми пречи, значи, кога се ветува нешто, треба да биде издржано, треба да биде реално и треба да стоиме позади тоа и прво како луѓе, а ете после и како политичар. Куманово беше еден од се уште за жал, најзагадените градови. Рушевме рекорди во, во европско ниво и некако како тој проблем да го истакнуваме само во зимските периоди и да не е битен само тогаш. Во летните периоди и пролет некако не го збориме, а треба да го решаваме во континуитет. Тоа се, тоа се проблеми кои што се тешки за решавање, кои што барат долг временски период и дава барат многу сет на мерки, огромен број на мерки за да ги решава. Градоначалникот се обиде еднаш со една приколка и трактор да ги испрска улиците, меѓутоа секој е доволно свесен дека со едно, со едно такво решение не може да да се реши тој долгогодишен напластен проблем. Ни треба континуирано работење на, на тој проблем. Куманово има проблем со, со водоснабдувањето, за жал. Во 21. век, од делови од градот, во летните месеци немаат доволен дотур на вода. Исто така, беше ветувано во предизборијата решавање на ваков проблем со еден цевковод од Липково, дополнителен дотур на вода. Меѓутоа, пак ништо не се збори за тоа. Слуштаваме само одредени препокувања помеѓу јавното предпријатие Водовод и водостопанство за, за цените. Сега двете се менеджирани од кадри на СДС, меѓутоа кога се парите во прашање, веднаш изгледа биват кавги, несогласувања, меѓутоа тоа се нивни проблеми. Оно што граѓаните ги интересира е да имаат квалитетна вода за пиење, редовно да ја, да ја доставува, зашто впрочем и си ги подмируваат и си ги плаќаат своите сметки, и тоа е оно што по закон и пустав им следува на, на кумановчани. Може да зборуваме за многу проекти кои што се ветени, кои што се итекако потребни на граѓаните во општина Куманово, меѓутоа проблемот е не само што не се реализира, туку не се ни дискутира за нивно решавање и не се отпочнуваат оние иницијални, оние подготвителни моменти, како што се, не знам, промена на урбанистички планови, идејни решенија, физибилити студии, како што би можеле во еден период нареден да истите бидат изреализирани. Ние како опозиција ќе ги истакнуваме овие проблеми не од причина што сакаме да критикуваме, туку од причина што сакаме да дадеме еден, да ја дигнеме дека свеста во јавноста, да условно опоменеме опозиција, власта, дека нема да ги забораваме овие проекти кои што тие ги ветиле, дека граѓаните нема да ги забораваат и дека ќе ги бараме истите да бидат реализирани. И во едно да ги потикнете сите заеднички да работат и да сработат нешто во нашиот град. Впрочем, за тоа сме се нафатиле за една ваква општествена работа и тоа сметам дека и должност. Ране, би можеле уште многу да зборуваме, уште многу теми има кои што би биле вака изнесени на маса. Сепак, со оглед на времето, толку ни дозволува. Ке се навратиме повторно за она, за која што всушност е и повод за вашето гостување во Радио Браво. Повелете во ваше име, повикајте ги сите наши сограѓани за она што ке следува. Така, 2 јуни сметам дека ќе биде еден историска пресврсница во политичката сцена во Република Македонија и мислам дека е време граѓаните на Македонија и македонците да го кренат својот глас. Време е сега, на втори, за да утре не биде доцна. Затоа ги повикувам и ги замолувам. Сите они изневерени, сите они обесправени, сите они желни за правда, да ни се приклучат утре заедно пред владата на Република Македонија во 20 часот, а од Куманово автобусите тргаат во 18 часот. Ајде да го кренеме својот глас заеднички, сплотени, единствени против оваа влада. Ви благодарам за разговорот. Благодарам и на вас.